Дека многу го биваше за жени. А јас не знаев толку, еве да речеме. Една Како бе вечер, не знаеш, ми ја зема Марија, како не знаеш? Една вечер одиме, одам да спијам кај Кристијан дома. И Не, не, не. Па шо? И Не жара беше ми дома, дојдеш. беше у Рес. Во Во викендицата. Преспа, во куќата, да. Така е. Кога се вративте Бивша со многу куќа беше. јаболка. Да, да. И одиме И Жарко. да спиеме, и Леле, добро спиеме. мајко. Написи се. Воедно тука, нели, беше и татко. На задни кревет. И сега касно, дечишта, не ни се спие, татко му си заспива се. Не знам како, негде збориме за 12 и пол, 1. Кристијан ме тера да пуштиме DSF. Се сеќавате на германскиот DSF канал, кај што Имаше тенис спорт, имаше многу нон-стоп? спортови, цело време фудбал, че Знаете што имаше така, после 12, таму, така. Морам да го кажам. Ајде. Ах 00, ах 00, Ruf mich an. Така, браво, ја. Само со малку помило звучен глас. Инак муабет беше што играат тенис. Значи, Или други тоа не спортови. беше тенис, него Тачно. Врзан беше, едната беше тука врзана за сукничето, другата горе и само и се отвара тоа, се трга и гола пишта. Значи никакво сценарио, спајка едно со друго немаше. Цело време две девојки завршуваа заедно играјќи карлинг, тенис, Да, да, голф, голф, да, да. По алтернативни баскет игра, спортови, се. во принцип. И Во не тие се овие експериментални години бе, Така, сакаме и да овие видиме. доаѓаат, нели, до моментот, се тоа, ба, ба, ба. И во еден момент ние слушаме и осеќаме дека има човек позади. Возрасен, што дише Возрасен бесно. човек. Што дише бесно. И се вртиме и гледаме еден многу љут поглед на татко му на Кристијан. Значи, добро бе. Абе, дај легнете. Абе, ајде легнувајте, не токо, бе. Види ги што пуштиле. Абе, легнувај, ајде, бе. И ни избрка и остана сам да гледа.